Од 426 пожари кои се случиле минатата календарска година во Струмица и регионот, најголемиот дел или 210 биле пожари на отворен простор, покажува статистиката на Територијалната противпожарна единица. Според командирот Мијалче Крстев, човечкиот фактор е главна причина за овој вид пожари, кои лани за среќа беа навремено локализирани без да предизвикаат огромни штети. Најмногу пожари, 210 интервенции имаме на отворен простор. Тоа е претежно летниот период, меѓутоа не беа од поголеми размери, тука беше поголем овој пожар во близината на селото Баница, кој за среќа, значи, брзо беше локализиран и ликвидиран и не беше од поголем, да зазема поголем размер, да се прошири на повисоките места, бидејќи ваквите пожари, како што знаете, кои се случија 2012 година, знаат да траат и по неколку денови, па може да траат и цел месец. Бројот од пожари на отворен простор најчесто е пак од недисциплината на граѓаните. Тука е фрлање на опушоци, палење на ѓубришта кои ги вадат од нивите и тој број, значи, бројката е 210 интервенции на вакви пожари. Во Василево струмичките пожарникари интервенирале 53 пати, во Босилово 25, а во Ново Село 45 пати. Со оглед на зголемениот број интервенции, од пожарната велат дека се добро екипирани, но секако потребни се уште вработувања и зголемување на капацитетот на службата. Кадровски сме екипирани, според некои стандарди би требало да бидеме многу повеќе, инаку таа фела пожарникарска во цела Македонија да нема, дали не има околу 1000. Значи, сите општини се соочуваат со тој проблем на вработување, бидејќи самата служба е скапа, а што се однесува до возниот парк, е застарен, се прават напори за набавка на нови возила или преку одредени проектни активности на одредени одделенија да добиеме некоја донација, како што беше 2009 година, кога добивме техничко возило од организацијата Операција Флоријан, која беше две недели присутна тука во Струмица и ни донираа техничко возило. Засега броиме 44 пожарникари, бројката во однос на другите општини, правам споредба, е солидна, иако секој пат бараме да бидат исполнети тие стандарди, да има повеќе во случај на елементарни непогоди, бидејќи Струмичкиот регион како регион е голем и голем број на населени места, значи ние ги покриваме сите четири општини од Струмица, па и останатите три општини кои што немаат, имаме испостава во Ново Село со едно возило и четири пожарникари. 2017 година пожарната од Струмица имала рекордни 542 интервенции, за разлика од претходните три години, кога овој број се движел од 407 до 447 интервенции.